Добре дојдовте на декодирање на природата, тајниот јазик на хемијата. Денес ќе истражуваме хемиски формули, модели и моќта на валентноста. Сѐ што околу нас е напишано во код. Хемиските формули се кратки знаци, составени од симболи кои ни кажуваат од што точно е направено сѐ што околу нас. На пример, водата е hydrogen oxide, солта е sodium chloride, а обичниот шеќер е C12 hydrogen oxide. Малите бројки во хемиските формули кријат големи тајни. Индексот е малиот број запишан долу десно, кој покажува колку атоми од тој елемент има во една молекула. Ако нема број, тоа значи дека индексот е еден. Елементите патуваат и во групи. На пример, кислородот O2 патува во парови, а сулфурот S8 создава прекрасна круна од осум атоми. Постои голема разлика помеѓу индексот и коефициентот. Коефициентот е големиот број пред формулата и покажува колку молекули имаме вкупно. Индексот е малиот број внатре во формулата и ја означува внатрешната градба на една молекула. Хемичарите користат модели со топчиња и стапчиња за да видат како атомите се поврзуваат во просторот. Ова ни помага да го видиме невидливото. Црвената боја е кислород, белата е водород, а црната е јаглерод. Невидливото лепило кое одредува зошто водата е hydrogen oxide, а не hydrogen oxide, е валентноста. Тоа е способноста на еден атом да образува точно одреден број врски со други атоми. Замисли го како бројот на раце што ги има атомот за да се држи за другите. Валентноста се запишува со римски цифри, поставени точно над симболот на елементот. Двата златни клуча за почеток се: водородот H е секогаш едновалентен, а кислородот O е секогаш двовалентен. Тајната формула за соединение од два елемента е рамнотежа на врските. Вкупниот број на врски од левата страна мора да биде еднаков на десната. Формулата е X по M еднакво на Y по N, каде X и Y се индекси, а M и N се валентности. Ајде да ја решиме мистеријата. Колкава е валентноста на сулфурот во hydrogen sulfide? Знаејќи дека H е едновалентен, поставуваме рамнотежа. 2 по I equals 1 по N. Решението е N equals 2. Сулфурот S е двовалентен. Втора мистерија. Колкава е валентноста на јаглеродот во carbon dioxide? Знаејќи дека O е двовалентен, ја поставуваме равенката. 1 по M equals 2 по 2. Решението е M equals 4. Јаглеродот фолс и C е четиривалентен. Сега го зборуваш јазикот на природата. Една молекула ни раскажува four различни приказни. Симболите кажуваат кој е присутен, индексите колку атоми има внатре, моделите како изгледа градбата, а валентноста е невидливото правило за поврзување.